Благодарам, почитувана претседателке. Почитувам господине Трајчулевски, со оглед дека вашиот амандман е прв од серијата на амандмани за разделот транспорт и за инфраструктура и за патишта. Сакам само неколку работи да споделам во овој дел и прилика кој е нашиот план. Детално ги разгледавме сите амандмани и не постои амандман кој што е нецелоисходен и секаде треба да се интервенира, и тоа е факт, бидејќи јасно е каква е состојбата во патната мрежа во државата и нема тука да навлегувам во дополнителни квалификации, затоа што сметам дека секој амандман кој што е коректен заслужува определено објаснување, и секој амандман кој што е поднесен од пратеници, јас го разбирам како обврска во оној момент кога ќе дозволат можностите во буџетот и тие да бидат вкалкулирани и исполнети. Практично сакам да кажам, ете во моментот во нашата држава од аспект на патната инфраструктура се случува една офанзива патна која што и како може да се види, има проекти за кои што сте вие добро запознаени. За прв пат можеби по ку знае колку време одеднаш се градат 4 автопати. Тоа е еден сериозен градежен предизвик, бидејќи вие најдобро знаете колку труд треба да се вложи и во која позиција беа оставени и каде е сега оставена работата за да може да се градат сите 4 одеднаш. Она кое што може да се види дека веќе 2 патни правци беа завршени од аспект на експресни патишта, тоа е Градско Прелеп, Страцин, Крива Паланка, и се пуштени во сообраќај. Исто така Свети Наум Охрид, но многу поважно е тоа што ќе се направи од тој момент натака. Тоа е следно. Добро знаете дека 325 милиони евра беа ставени на располагање на општините за да може да аплицираат со проекти. И без разлика која општина со секој проект со кој што сака можеше да аплицира и да ги добие тие средства. Еве во проектов од прилика 829 проекти преку вториот повик се доделени. Оваа недела и наредната веќе ќе почнат да потпишуваат и договори со централните институции. Можете да видите дека од аспект на патната инфраструктура 307 милиони денари повеќе се пренесени, се извинувам, во овој ребаланс во однос на иницијалниот буџет. Но и добро ќе ве потсетам дека пред 6 или 7 дена имавме една одлука за прераспределба на средства, каде што дополнителни 600 милиони денари ги ставивме на оваа намена, бидејќи не можевме да знаеме од вториот повик која општина за што ќе аплицира, и практично на тој начин веќе ги пренесуваме средствата за да може да се пренесат договорите и тие луѓе веќе да почнат да ги градат во локалните патишта, но тоа вие кој што го поднесовте не е локален пат, е регионален, а тие се под аспект на државата, и затоа сакам да ви известам за следнава работа. За многу скоро од сега нашата држава ќе потпише уште еден, да речам, договор со уште една силна западноевропска држава, каде што практично по налик на финансискиот план кој што го имаме со Велика Британија, од прилика 1 милиарда ќе бидат алоцирани директно за патишта. Тоа значи дека сите регионални, магиострални и локални, но и автопати, патишта во износ од 1 милиарда евра ќе бидат финансирани. Тоа значи дека во Република Македонија нема да постои, повторувам, нема да постои пат кој што нема да биде рехабилитиран, нема да постои пат кој што нема да биде дозавршен и нема да постои патен правец кој што нема да биде отпочнат и завршен. Такво нешто нема да постои. И тоа ќе биде се до крајот на годината. Ние можеме да спориме тука за многу работи. И да се обвинуваме, и ќе се обвинуваме, и тоа е факт. На крајот затоа излегуваме пред граѓаните. И тие нека го донесат заклучокот од тоа кој сработел и колку сработел. Но тоа што е важно е вие да имате план. Вие да имате визија која што е конкретна. Јас не сакам да зборувам и нема да зборувам за некои неубави времења кога едно време имаше реклами на социјалните мрежи на телевизија дека 1500 километри патишта се направиле, дека толку автопати, а граѓаните реално да не може да се сетат каде се. Затоа нашиот план за овој дел е тој. Во наредниот дел каде што се поразделот транспорт, сите оние патишта кои што сте ги поднеле, дозволете ми да дам еден квалификатив. Не сметам дека е во ред поете 7 години власт толку да имаме патишта кои што се оставени за рехабилитација. Можам да се согласам дека во нашата држава еден пат има кој што постои, кој што има потреба од константна рехабилитација, тоа е автопатот на кај Неготино поради тешките товарни возила кои што се сообраќаат таму. Но за сите овие патишта кои што вие сте ги поднеле и секаде каде што има потреба до крајот на годината, многу транспарентно, многу честно, многу отворено ќе се отвори дебата во јавноста, каде што и вие ќе бидете повикани да учествувате, особено вие, еден колега ваш пратеник што многу имате експертиза и познавање од оваа област, и сте детално запознани за оваа состојба, и на тој начин ќе го представиме нашиот план кој што ќе биде финансиран на таков начин. Тоа иде во корелација со нешто друго. Секоја политичка номенклатура која ќе дојде на власт доаѓа со одреден план.
Суштината е сите да направиме граѓаните да живеат подобро. Треба да го засилуваме животниот стандард и треба да го правиме животот што е можно подобар. Нашиот план за подобрување на животниот стандард, за покачување на бруто домашниот производ, со тоа и покачување на животниот стандард е градежната оператива. Многу пати сме зборували и сме кажали 3 точки на кои што ние ќе се фокусираме. Градежна оператива и офанзива во градежништвото, странски директни инвестиции и подобрување на бизнис климата. Може би нема да се согласиме на оваа јавна сцена, но факт е дека денеска во Република Македонија имаме проблем со градежната оператива. Факт е дека за прв пат, кој знае колку години, градежната оператива на веќе вака отпочнати проекти без оние кои што ги планираме, едноставно не може да ги заврши проектите на терен така како што очекуваме од нив и веќе се случува доцнење, бидејќи се преангажирани на теренот. И така ќе продолжиме. Бидејќи по нашите разбирања со градежништвото се активираат дополнителни 26 гранки кои што може да направат покачување на бруто домашниот производ. Дали е добро или не, не знам. Дали е добро или не, граѓаните ќе кажат, но нашиот план е тој и за многу скоро со тој план ќе излеземе на избори. Така да со многу должно внимание ќе ги проследиме овие ваши амандмани и ќе ги реализираме со овој проект кој што ви кажав, кој што за многу скоро јавноста ќе биде запознаена со детални информации. Благодарам.